Што прво, Чешка, гледаме Чешка. Колку тешко беше да се дојде дури и до ова. Не, не е така. Да Бугарија се сложи. Ама да ставовите на такви, на најнационалистичките структури во Бугарија се променат. Дури не, еден не. Радев. Бугарија е посериозна држава од Република Македонија. Не правете компарации и аналоги. Усогласени се од прв до последен. Значи, си имаат улоги кои што треба да прави. Од Кирил Петков до Красимир Каракачанов до Радев. Тоа е сериозна држава. А овде? Немој да се игра. Овде? Овде не, за жал. Овде не. Овде не за жал. Значи, усогласени се улогите кои што треба да прави. Тие ја кутнаа владата на ден пред самитот на Европската Унија за премиерот да нема право и легитимитет да прифати било каква промена на францускиот предлог. И тоа случајно се случи дента пред да оди на самит на Европската Унија. Да не навлегуваме во такви фантазии. И овде ВМРО-ДПМНЕ е бранител на националните интереси. Не, овде ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија има целосно право според Уставот на Република Македонија да има свој политички ставови. Така, да, меѓутоа ВМРО...